Spoštovani moji prijatelji, braće moji i sestri robijaši, evo deneska ne sobra ovaj den, simbolično, kako što kaže gospodinot, na den od koga be apsini našite braća porobuvanje o така наречениот процес шпион. Јас само да ви кажам дека нема режим кој не ме апсел. Почувајќи од југословенскиот, затоа што работев на проектот на растурање на Југославија и ме водеа уште тогашните служби КОС и не знам кои уште не. Успеавме да донесеме самостојна Македонија, верувавме во неа, верувавме дека во нашата држава ќе владее правото, но за жал видовме дека не поминав казнет и во оној и во претходниот режим. За на крајот на мене се примени англосаксонското право, заминав во Хаг, но ова што го доживеав во постхашкиот период, бидејќи мојот живот е поделен на предхашки, хашки и дризовски, сега посидризовски период, затворите ми го делат времето и животот. Поминав скоро 10 години робувајќи за оваа земја. Верувам во овие луѓе кои земаа сериозна обврска да го одбранат правото, да ја вратат правната држава, но и да апелирам денес од ова место, бидејќи ќе се применува и сигурно ќе се донесе законот за амнестија, да се примени едно старо начело кое веќе повеќе реторичко, а тоа е подобро 1000 виновни на слобода отколку еден невин во затвор. Јас ви гарантирам дека во процесот монструм, ви гарантирам најодговорно тврдам, бидејќи сите во тие 5 години самувајќи во Идризово без никакви права се разбира на викенд и слично што имаат другите во тој македонски Сибир, ви гарантирам дека таму лежат над 50% луѓе кои се невини. И во овој закон за амнестија не треба да се прави селекција. Не треба никако да не бидат офатени само оние кои условно кажано сториле други кривични дела, а не оние кои се одговорни како одговорни за убиства или одговорни за обид за убиства или оние кои одговараат како наркодилери или кои, за кои наводно е докажано дека се сторители на тие кривични дела. Па тие луѓе сигурно одлежале повеќе од 2/3 од својата казна. Јас гарантирам дека има виновни во Идризово, но гарантирам дека голем број се невини луѓе. И треба да мислиме и оваа амнестија мора да биде генерална и во оваа амнестија мора да бидат сите офатени. А во иднина има време да се разговара за доживотните, мора да се применат европските закони. Мора за нив да има временско ограничување. Ако во Германија секој кој е доживотно осуден после 15 години и кај нас условно и нашите закони, како што кажа претходниот говорник, и кај нас постојат закони кои дозволуваат после 15 години издржана казна да биде пуштен, но еве, имам еден пријател од Тетово, на кого полицијата му дошла дома и извршил убиство и е осуден доживотно, тој 20 години не е излезен од Идризово. Тоа е страшно. Можете да замислите, еве вие кои не сте паднале од крушка, како што кажа претходниот говорник, да замислите некој да ви каже 10 дена да не се видите со вашиот пријател, да не одите на кафе, да ви каже еден месец да не се видите, да ви каже една година, а да ви каже 20 години да не го видите домот затоа што во апект сте извршиле некое кривично дело. Мораме и тие луѓе да ги земеме во предвид, а ви гарантирам дека има доживотни кои не се тамо, кои се без своја вина или не е докажана нивната вина, веќе се осудени на такви долги казни. Почитувани, да не должам многу, бе охрабрувам, бидете храбри, мајко биди храбра, сигурно ќе издржи Драганица во
Idrisovo će izdržat site, moji braća robijaši, najgolem neprijatele vremoto vo satvorot, no nije imame način da go sovladame vremeto. Но ова време кое е на слобода мораме да го жртвуваме и да не ги заборавиме нашите браќа во Идрисово. Благодарам.